Денес е меѓународен ден на ненасилството. Ден кој треба да не подсети дека имаме обврска и должност да градиме култура на мир, трпеливост и меѓусебно разбирање. Реакциите на јавноста по повод бруталноста на одделни припадници на полицијата, како и на некои граѓани против припадниците на безбедносните служби, се израз на зрелоста на нашето општество. Очекувам дека ваквите појави ќе станат редкост до целосно исчезнување и дека секогаш ќе бидат осудувани и санкционирани. Ве повикувам сите да се спротиставиме на насилството и да ја раскажуваме нашата убава македонска приказна по која стануваме познати во целиот свет, дека со зборови и диалог секогаш се доаѓа до решение.